Ова е домот, да. Еве ја дупката, гаража ги се правил човекот. Да, да, тоа е. Еве дека е. Многу лошо место. А кај е далеко? Еве го далеководот. Е, па еве го, гледаш, поминува низ парцелата баш, затоа и тај престанал да граде. Ај, снимај. Е, па ја снимам, што ќе снимам? Ја го далноводот. Виж, тука има дупка доле, тоа е подрум. Не, добро е местото. А? А, добро е. Све куќи имаш. Да ги видим натре. Тоа е се плацот тука. Сега треба да се види дали се они влезени или не се влезени тука. Знаеш, они имат и патека на таму некој, тај врат ќе го затвориш. Мислам оти таму има пат покрај зелената ограда. Аха. Нечие земјиште. Иш има прозорци, а тоа е доле подрум направено. А гле куќи направени. Ова е па навака. Чекај да видим. Ај сега. Точно жиците, жиците се понапред. Е, па, таму фаќа? Фаќа и тоа, и овде фаќа. Ама гледај си од осовина 10 метра навака или 20 треба. Слушаш? А? Две куќи колку навака. А. Нема некои змии да нема, а? Да, тука да се гради, човек. Не. Ние немаме толку бисери. А ти кажах оти у дворо на домо е, гледаш ли се? Гледаш сенката? Еве го овде, овде. Сенката. Првата жица е тука, ја кај што стои. Е, па ти, на крај. Значи, од нејзе 10 метра натака, е, тука може да не ни дадат. И сега тај дел може да не се, ама не се Ти си глупа или ненормална? Не се дери, полека кажувај. Гледај овде. Куќи, гледај. Слободане. Наредено. Тие се може диво градби, може не се легализирани. Ти сакаш легална куќа да направиш. Утек да знам как са. Та јас ти кажувам што ни кажа урбанизмо. А ти можеш ненормално да ми викаш 100 пати. Зато и останало. А, да. Не е за тоа останато, ама Не, не, И сега, знаеш што? Да, куќа, тука можеш, треба да биде тука. Да. Треба. Тај може влезен. Ние ти донесме геометар, тај може влезен. Е, тај тук со оградата. И тај тук може влезен. Гледаш, они се стават. Кај е влезот, од улицата ли? Од кај сакаш, од там влез ќе си направиш. Да. Он гаража се е турил од таа страна. Гледаш каква дупка има човекот, ел да видиш. Некој таму користи нешто. Знаеш? Ми нека користи, ќе го исфрламе ние. Ќе го исчистиме. Што направи? Запуштено место. Она не ни доаѓа. Не, градилиште е било, таа е од ископо земја, што се го копале, тоа да го направат. Разбираш? Е, сега гледаш тука дека што стоиме, тука можеш да тураш, да градиш. Да. Тука не ти сметат на тај дел. Разбираш? Да. Ја тука дека што одеме ние. Е, тука дека што одеме, тука можеш да градиш. Оти си далеко од далноводо, а там да ти биде двор. Там да ти биде двор, е, тука да градиш можеш. Ја гледаш како направил, ја од тука да се влево у подрум. Цаци, таа плоча е добра за мене. Сега ја не знам, да не газам некоја змии да нема. 30. Плочата е добра. Слушаш ли? Аха. Не, сат ми, не гледај, гледам да не е еродирана, значи, дека што се гледа таа арматурата, ја саа вас ко прави. Ќе ги земам истите позиции и он турува по 2-3 сантима некое, не знам как викаше. Виж, ѓубрарник е унатре. А, как викаше, маса. Маса се полива од горе, се намачка по 2 сантими. Зашо се тие така останни? У чому е останно така? Оплата. За стубови да става, не? Не, не арматурата, тие дупките за што се уставани, така што е имало оплат. Арматура јака. Добра е, добра е. Плочата добра, ќе се истрга, ќе се намачка со средство против влага. Е, са дали е деформирана, таа е пропаднана. Гледаш, тај дел може да се сруши таму. Тај е таму пропаднана цела, не може да се користи. Таму гледаш како е деформирана цела. Првоаголно оставено. Ехе, абе, 92 квадрата. Вака е долга. Да. Ова смоква. Ќе исечеме смоквата, ништо, не, там ме е страх да газам, да нема некој змиј, пази, са веќе е топло, требаше зимата да дојдам кај ладно, ама не е битно. Ја не очекував толку трева да има. И супер, мирна уличка, нема. Мирно, гледај. И си излезеш, а џип тек ќе влезеш тука, џип, а? А? Џип може ли да влезе голема кола? Може. Не треба, чекај. Едно, две, три. 32, 30. Добре. Може и камион да влезе. Ево, сега тук не може да видиме, ама има отвори. А? Да. Ево. Застани од мое место и сними. Не бе, гледам. Моето место. И сними. Ја се цело време снимам. Сега што снимам? Снимам, ја не гледам што снимам. Не, овде слободно може да се гради. Нели? Не, фе, ајде, ше. Гледај ги овие куќи. Овие сите се и тоа. Слободно, е, и ова. Види. Гледај дека му е дворо на него. Види го. Го фаќа тој. Да, да. А, да, точно, гледаш? Ако е исто. Е, гледаш, они се под жиците. Значи, ние можеме таа плоча комотно да ја користиме цела. Може. Или дел да остане како тераса, разбираш, да се почне, да речеме. Ама тај дел ќе се сруши, тоа е пропаднан дел. Ја тука, се гледа и напукнато. Тука има отвори, да. Да. Слегава има. Таа е таму пропаднана. Не знам од шо. Е, добро, ќе се иштемува тоа. Да, тај дел нек се искрши, ама е тука може да се прави и на там да се однесе куќите, на там. Да, една жена, да. Разбираш? Не да биде тука. Многу напред извадна таа куќа. Зошто е толку напред? Многу напред е. Не е напред. Еве улицата кај е, има таму 2 метра. Да. Добро, ние тука ограда нема да тураме. Колата така ќе си ја паркирате. А после кај ќе ја вадите? Назад. Е, там ќе мора или тука да оставаш така, да флеваш и назад, после да одеш на така. Не? Да, да. Ета, там кола. Ајде, оди жената. Е, ништо не питам, шо? Кај да питам? Ај, ќе искружам уште едно чекне. Ета, вајте, тоа ти. Шо ќе кажеш ти? Добро е. Тоа ќе се искрши, тука ќе се исчисти всичко убаво. А на това тук ти викам, вас тук ќе го чинам, ќе го питам шо беше. Видиш шо е турувал. Абе, таа, ама не е монтажна, не може да е монтажна донесена. Гледај железото. Мазна арматура. Ако тогај така се турувало. Тогај и немаше реберст. Молим? 10 метри. Епа, тие трите таму ќе ги разрушиме до тука, не ставаш, нека е тука 10 и натака ќе продолжиш и готово. Шо? 13 евро. Епа, нека 10 наместо 13. Ја мислам, делот и тераса ма оставана. Разбираш? Значи, едно тука ти е основата, другото како тераса го оставаш. Али таме е пропаднана, се гледа. Тука не е тај дел. Телефон има. Све има. Да. Еј, уште еднаш ќе имам да искружам на там. Ај, добро, ај. Да. Зошто оставил човекот, не знам. Ај, мери ти. 6, 7, 9, 9 пута. 13. Здравје. Здраво. Да не го знаете кој го има ова градено тука? Кој знае кога, а? Да, ама зошто го има напуштено? Зошто не продолжил да гради? Зошто го има оставено? Пари немал или нешто друго е проблем? Не знаете. Аха. Вие сакате за вас? Да. Ама сега, пошто ова тука не му е пријавено, он како го продал, не знам, после е изградено, па продадено, па е дива градба, па и се не може дозвола да се добие. Работи далноводот?